Кога се собраа Павле полицаецот од ДС, Горан аутсајдерот од ЛДП и Маја пратеник од Дом на Лиле Зелената, за да одат на локални избори сами како трета опција, мислеа дека се попаметни од моментално најголемиот политички волшебник на Балканот, неговото величество Зоки Заев. Демек, не се согласуваат со политиката на СДС-то, па за казна ќе ги напуштат во ноември, ќе одат сами, нели, на локални избори. Така се грижеле за граѓаните кои ги молзат 20 години, влегувајќи со по еден-два пратеника во секоја власт и лапајќи државни ресурси преку директори и министри. Дека многу си ја сакаат земјата, гласаа за промена на име, за двојазичност и сега, како одговорни партии, ќе ја напуштеле коалицијата. Види, богати! Го третираат народот од глуп поглуп. Битно платата да им доаѓа редовно, едно 70.000 денари, а на народот ќе му продаваме басми на пресконференции како на мали бебиња. СДСМ е лошо дете, лошо дете е СДСМ. На, на, на. Тепам сега СДСМ, тепам. Ама и гушкам СДСМ, му плавам влада, а народот глуп, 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 глуп народот, најглуп. И притоа, со тоа што му прават влада, ќе им испорачал една изборна единица и отворени листи, така им ветил Зоќе. Абе, на Зоќе тие финти полицај зелено-дунстерски најдовте да му ги продавате, а? Демек, ќе мора да ви даде зашто влада му правите. А он ве укапирал дека вие сте ко оние ликовите од филмот, оној оскаровец од Паразит, кои се нагрбачени на туѓа куќа, цицате, лапате и никаков аер од вас, ама успешно го држите статус квото, зашто тоа ви дава крила, парички ви дава, функции ви дава, угоден живот, додека народот масовно го отпуштаат од работа. И Зоќе ви го збрчи. Владата не даде зелено светло за една изборна единица, а за отворени листи ќе си попричекате, ќе мора да се отворите уште едно пет-шест прста, онака најдемократски. А Лиле сега со еден пратеник ќе се отвара само во Ајнц. А и кој ќе гласа за вас, бе, на следните локални избори? А? Кој ќе гласа? Баба Петкана, која мисли дека се што носи име Демократски сојуз дека е пензионерско здружение? Томче Молерот, кој уште мисли дека Петар Гошев е претседател на ЛДП? Митра касиерката ќе гласа, која ја обожава Лиле и словенечкиот јогурт зашто се викал Зелене долине? Народот убаво рекол: „Со кого си, таков си“, а јас ви велам: „Со кого си, какан си.“ Толку сте укакани што ви треба еден голем лист од зелка, онака еколошки, поголем од полициски билтен за да се избришете. Затоа што Вардар не ве пере. Него не си ја будала, што ве предупредувам, абе, тирајте си сами, кршете си глава тамо, конечно и вие еднаш да се заебете. А и ќе има поише гласови така за она малку нормални партии што останаа во државава. Оние партии, мислам, кои ја бранат македонската чест и државност. Или пак, можеби некој од странциве ви шепнал да менувате страна, а вие, нели, како експерти полека се прешалтувате. Да не ве заболи, само многу внимавајте. И пазете се од Зоќе. Да не нафркате. Још мало сутра. Мисли дека тоа ќе го донесе на власт? Мало сутра. Е, сега ми е навистина преку Тасевски. Се надевам дека малку ве опуштив, можете слободно да одите на спиење и сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате.